Со филмот Братуч един на режисерот Даниел Санчес Аревало започна неделата на шпански филм во Битола. Настанот е во организација на Центарот за култура Битола во соработка со амбасадата на Шпанија во Република Македонија. Соработката со амбасадата на Кралството Шпанија во реализацијата на ревијата на шпански филмови или фестивалот на шпански филмови кој што вторпат оваа година се одржува во Битола. И тоа е продолжение на активностите на Центарот за култура, кој што, како што знаете, киноактивността е навистина значајна, кој што ги имаме во нашата мала сала. Многу значајни се ревиите на современи европски и светски кинематографија, пред се на авторскиот филм, така покрај со амбасадата на Кралството Шпанија, имаме соработка со амбасадата на Република Германија, исто така ревијата на француски филмови. Оваа година во соработка со кинотека ќе реализираме и ревија на современ јапонски филм. Овој фестивал ќе трае се до 15 јуни. Во овие денови вкупно ќе бидат прикажани 7 шпански филмови. Влезот е слободен, а филмовите ќе се прикажуваат во малата сала на Центарот за култура. Проекциите се во 19 часот.